Не една, не две, не три, туку 43. 43, што бубашваби, што лебарки, само во еден ходник во собранието. И сето тоа помножено со низа ходници и бифиња, излегува слоганот „Осмели се“ како нарачан. Значи, осмели се и движи се низ собранието. Но камерата на А1 регистрираше слична случка и пред 20 месеци. И тогаш оправдување беше: собранието се реконструира. Се реконструира и сега, но и се работи, се служи храна и пијалок. Санитарните инспектори не ја слушаат владата за да се осмелат и да влезат. Тука треба само инспекција и казна. Само не дај Боже да одлучат да го затворат законодавниот дом поради хигиена. Кој ли тогаш ќе произведува ред и поредок во државата? Ако не се осмелат тие, тогаш на помош може да го повикаат министерот за здравство. Нели објави војна на лебарките и бубашвабите, додуша во болниците, ама може од здравствени причини, за да не се разболат народните избраници, некоја вечер да упадне и проконтролира и во собранието.